Во рамките на четвртфиналето, Државната лига на Македонија за младинки, одбојкарките на Пелистер во исцрпувачки надпревар запишаа победа над екипата на Бамикор. Следниот викенд во Тетово го играат возвратниот меч за пласман во големото полуфинале. Одбојкарскиот клуб Пелистер во спортската сала Јован Калаузи во Битола го одигра првиот четвртфинален надпревар за младинки во рамките на Државната лига на Македонија. Младите одбојкарки на Пелистер во тежок надпревар со пресврт по сетови славеа победа со 3:2 над екипата на Бамикор од Тетово. Во надпревар кој траеше нешто повеќе од 2 часа, си играше сет за сет. Младите пелистерки првиот сет го освоија со резултат 25:19. Гостинките од Тетово во вториот сет возвратија и го добија со 21:25. Зелено-белите одбојкарки во третиот сет повторно запишаа победа со 25:18, но тимот на Бамикор повторно изедначи со 20:25. Во последниот петти решавачки сет, одбојкарките на тренерското дуо Митковски-Темелковски славеа со 15:8. Што да се каже друго освен малку потешко од очекуваното, секако ова е една искусна прволигашка екипа која што такмичи паралелно и во младинска лига и во прва лига, меѓутоа се покажа дека имаме еден цврст карактер и волја за победа. Го искористивме на крајот тоа, имавме можеби малце повеќе среќа. Мислам дека и технички бевме малку поподготвени, но тоа е што е. Ние имавме некоја друга замисла, друга визија за овај надпревар, дека малку полесно ќе оди, бидејќи имаме возвратен надпревар во Тетово исто во недела. И ќе треба да се помачиме ако сакаме да обезбедиме пласман во Final Four, односно во најдобрите 4 за првпат во историјата на нашиот клуб и за првпат во историјата, можам да кажам, на град Битола. Дали вие лично сте задоволни од она што го одигра денес вашите избранички? Така, па искрено сум задоволен бидејќи е крајна сезона, доста исцрпувачка и мачна сезона, бидејќи имаше доста одлагања, ние ја темпиравме формата на сосем поинаков начин. Но тоа е што е, се изложи цела сезона, како што кажав, и сега е, имаме место да подобриме некои работи, меѓутоа времето е се пократко, не притиска, бидејќи сезоната мора да заврши некаде пред почетокот на јуни. Следниот викенд, односно во недела, младите одбојкарки на Пелистер патуваат во Тетово на реванш мечот со екипата на Бамикор. Ракометарите на ХЈС Работник во мечот 15-тото коло на свој терен запишаа лесна победа над тимот на Метрополис. Ракометарите на Работник триумфираа на домашен терен со убедливи 36:22, на полувреме 17:11, над екипата на Метрополис Спорт во рамките на 15-тото коло од првата македонска ракометна лига. Екипата која е водат Марковски и Зарков доминираше на теренот со брзи контранапади и од почетокот до крајот на надпреварот има убедлива предност. Во победничката екипа од Битола се истакна Талевски со 11 погодоци, Мартиновски и Илиевски постигна по 5, додека гол помалку имаше Христовски. Одлична заслуга во одбраната имаше и Фарук Мемич. Кај гостите Николовски запише 11, Ангелковски 6 голови. Фарук запишавте убедлива победа. Збор два за самиот надпревар, ваше гледиште. Рутински го изигравме надпреварот, очекувана лесна победа со последниот тим на табелата од втората лига. Се справаме за нешто за потешки утакмици, за предстојниот куп надпревар, како и со второпласираната екипа на Вардар 2. Ракометарите на ХЈС Работник во следното коло во дерби меч во Скопје се среќаваат со второпласираниот тим на табелата, со вториот тим на Вардар. Младиот битолски клуб со само еден пораз е на чекор до место во Суперлигата следната сезона. На табелата ХЈС Работник е лидер со 42 бода, следува вториот тим на Вардар со 36, Преспа има 31, Младост 28, Ринија 25, Текстилец 22, Струга и Македонија Ѓорче Петров со 21, Тиквеш 12, Куманово 7 и по 6 имаат Метрополис и Гостивар. Се одигри 20-тото редовно коло во втората македонска фудбалска лига, со што продолжува неизвестната трка за места кои водат во првата лига. Пелистер во ова коло успеа да победи и сега е во негатива од 4 бода зад лидерите Скопје и Тетекс. На стадионот во Новаци, во 20-тото коло од второто по ранг фудбалско надпреварување на Македонија, по 7 надпревари без победа, Пелистер славеше на тимот на Македонија Ѓорче Петров со убедливи 3:1. Битолчани предводени од новиот стратег Наум Њамчевски го започнаа мечот мотивирано со желба за освојување на 3 бода. Од самиот старт ја има иницијативата и поголем посет на топка. Младиот Александар Недановски во 25-та минута го отвори резултатот, а минута подоцна Пелистер остана со играч помалку по исклучувањето на Майкл Цветковски. Со 10 играчи сепак зелено-белите не се откажаа од победата. Во 32-та минута Ристе Марковски веќе зголеми на 2:0, резултат со кој се замина на полувреме. Во вториот дел од мечот се играше на средината на теренот каде Пелистер во неколку наврати сериозно се закани.
Во 52-та минута играчот на зелено-белите, Мартин Мирчевски, одлично се снајде и го зголеми резултатот на 3:0. По предност од 3 гола битолчани го намалија темпото на игра, а тоа го искористија екипата на Македонија Ѓорче Петров и во судиското на дополнување Давор Здравковски го постигне почесниот гол за лавовите. Со оваа победа Пелистер останува во борба за промоција во првата македонска фудбалска лига и се наоѓа на 7-то место со 4 бода за останување зад водечките Скопје и Тетекс. Во преостанатите мечеви од ова коло, Љубанци Euromilk 2:0, Кожув Скопје 1:1, Гостивар Влазрими 2:1 и победа Тетекс 1:0. На табелата Скопје и Тетекс се со 30 бода, Влазрими, победа и Македонија Ѓорче Петров имаат по 29, Љубанци со 28, Пелистер 26, Euromilk со 25, Гостивар 23 и Кожув со 17. Во следното 21 коло играат Euromilk победа, Тетекс Пелистер, Македонија Гостивар, Влазрими Кожув и Скопје Љубанци.